Ασύρωνε σε δεκαετία животно. Па немаве, има луѓе, цивилизација ова, нема, не може. А што се вие? Сними ги овците. Бачило. Сними ги овците. Ова е една од новите трела. Таму е амбр, амбр свигато. В амбрце става решито. И другава на Кемарков. Мана среда него чок се влево куковски овци, крави, свини, све животни. Вот така да, ајде со мене. А знову чи што дека со коло не може да дојде. Вам да дојде. Лакто што? Ти ќе заснеш он дека. А јас ќе фон да се залете и да се кажем на врати од овде ги заснеш. Ајде. Ти да кажем на врати. Мако, Калман. Јасно да дека. Вам да се кажем на дегоја и ќе се затрачем на дека. Ајде, ама нема да се истресеш. А, нема. Се е топ. Имаш? Ако ми изгачи некој животно? Скокай, ламбе. Добар си, брату. Па добар си тука, е. Си многу ес. Си миња себе, доста е. Емоција да ги делки и лично, тоа беше тоа за видео. Како се качувам по крапи и така да уживете во следните видео што ги идат утре.